Čauš, skulptor, slikar, grafičar ili pak, kako što to je veli, ponekogaš se zajedno. So postavovanje to na retrospektivnata izložba v Čifte Ama, toj gi odbeležuva 5 decenij bogato umetničko tvoreštvo. Изложбата која што е поставена во Чифте Ама содржи околу 200 негови дела. Па затоа, бидејќи станува збор за богат уметнички пат на господинот Димовски, јас нема да должам со најавата, туку веднаш ќе го почнам разговорот со него. Добар ден, господине Димовски, и честитки за овој голем јубилеј. Ви благодарам и на посетата за изложбата. Еве, пред да го почнеме да говориме за изложбата и за вашите дела, јас би сакала, ако е можно накратко, да ни ја кажете вашата биографија, односно како го градевте овој ваш успешен уметнички пат. Дали уште од најраните години вие го покажувавте вашиот талент за уметност? Секако, уште од мали години го осетив тој порив во мене на творење. Се сеќавам уште од предшколска возраст во нашето место дојде еден кај комшиите на гости еден уметник од Сараево и по улиците сликаше пейзажи. И тоа толку ме фасцинира мене и тоа не можам да го заборавам од тогаш. Уште, тоа беше уште пред да се запишам воопшто во школу. Меѓутоа, тој порив го почнав да го чувствувам набрзо и почнав цело време да цртам. Па тие сите тие цртежи сум ги чувал, па сум ги праќал на пријатели, сум се пофалувал и така. А кој беше тој прв цртеж? Што нацртавте? Се сеќавате? Па обично ги цртав, им цртав портрети на моите другарчиња од училиштето. Така. А што повеќе ве влече? Дали скулптурата, дали цртежот, сликата, графиката? Односно, која ви е инспирација? Примарно ми е скулптурата, затоа што јас се образував и во средното уметничко училиште кај професорот Димо Тодоровски, скулптура, уште од тогаш се определив. Управо прва година средно уметничко, тогаш по програма, беше, не носеа во сите одсеци, да ги запознаеме сите одсеци. И после, у втора година, веќе можевме да се определиме за кој одсек ќе го продолжиме школувањето. Така да уште тогаш јас, уште кога почнавме да одиме во Воајарското атеје, се определив, уште на таа возраст се определив за скулптурата, и скулптурата, средното уметничко училиште ми беше за скулптура, ликовната академија бев определен исто за скулптура, кај професорот Петар Хаџибошков. Меѓутоа, еден уметник
ако не експериментира на сите полиња, мислам дека не е уметник. Така да јас работев на сите полиња, сум експериментирал, меѓутоа, примерно ми е скулптурата. Еве, долги години живеите и работите на релација Македонија-Франција. Па кога и како се најдовте во тој светско-француски уметнички свет? Па уште далечната 80-те години, на почетокот на 80-те години, со мој колеги, тогаш тргнавме на пат, бидејќи предходно, јас бев многу љубител на патување. И секогаш кога сме оделе на тие патување, сум гледал како уметници по тие културни центри работат, изработуваат портрети, па прават пейзажи, изработуваат карикатури за туристите. И тоа ми останало во како љубов, и еден начин да човек да заработи со својот занает, да заработи пари, што подоцна ќе ги вложи во творењето, бидејќи самото творење на уметноста е скап процес, посебно скулптурата. За да се изработи една скулптура, треба самото атеје уметничко е цела една голема работилница, многу алати треба. И сето тоа финансиски доста треба се вложи во тоа. Така да на тој начин уште 82 го почнав тој пат и еве веќе 43 години редовно сум присутен во Франција. Значи за изложбата одбравте околу 200 ваши дела кои што се така да кажеме поделени во 4 идејно-тематски целини. Па кои се тие целини? Па тоа го пишуваа историчарите на уметноста, така ги поделуваат тие мои дела. Меѓутоа јас не сум размислувал многу, него како ми доаѓаат идеи. Првите почетоци мои на скулптурата беа тематски, беа поврзани со инспирирани од жената како символ на плодност, символ на столб на едно семејство. И тогаш имав изработено многу дела со таа тема. Исто така и во тој период и работев и птици, инспириран бев од птиците како символ на една слобода, на еден лет. А понатаке и затоа викам дека првите дела ми се не се мрачни, него по-светли, можна и самото време тогаш беше по-безгрижно. Меѓутоа, понатаке почнав да се осврнувам критички малце и на самата состојба кај нас. Имам изработено посебно во релјефите, во техниката релјеф, тоа е една комбинирана техника меѓу сликарство и скулптура, да се осврнувам критички на ситуациите кај нас, на екологијата, на загадувањето. Тука би спомнал делото во алегорија стајано Feasibility студија Пловен Вардар. Кога ќе го видиме тоа дело, самото дело кажува дека колку се збореше за тој проект да биде Пловен Вардар, а по нашиот Вардар пловат разни отпадоци. За жал. Имам исто, би го спомнал тука, делото Тера Депонија, каде што е прикажано што нашите предци ни оставаат во наследство, уместо да го чуваме наследство, ние го скрнавиме тоа наследство, околу него само ѓубре се собира. И така, исто така имаме тематски исто направено некој дело за нашата некултура во сообраќајот. Овие
такво дрско возење по нашите улици, што го плаќаат пешаците со во крв. Еве, и скулптурите, и сликите, и слики објекти имате, нели? Ги работите во различни техники и од различни материјали. Па кои техники ги применувате и од кои материјали ги изработувате вашите дела? Па скулптурите ги секогаш тоа потенцирам дека сакам да работам во трајни материјали да останат долго време да живеат меѓу публиката. Работам во сите материјали, значи мермер ми е присутен во алуминиум, во бронза, во дрво. Значи тоа ги менјавам материјалите, еден период работам на пример во дрво, па се заситувам од тој материјал, па се префрлам на друг материјал и така. Кој е најтежок материјал за обработка? Па не би ги поделил така материјалите. Нешто што се работи со љубов нема тежина никогаш. Така. Значи љубовта е најважна. Така, би се навратила малку на претходно за тематските нели самите нели скулптури што всушност на некој начин тие упатувате вие порака со тоа што нели кога говоревме нели за вардари и за сообраќајот, значи на некој начин и апелирате малку да проработи нели и свеста и кај граѓаните. Еве проговоревме нели за кои техники, не знам дали ги спомнавте во кои техники да, работите, ги, да? Спомнав мермер, бронза, дрво. Така. Во скулптурата сите материјали ги владеам, сите техники. Во текот на овие 50 години сигурно имате остварено бројни самостојни изложби, исто така и групни. Па колку самостојни изложби имате? Па, значи, во овие 50 години сум доста активен, веќе имам 20-ти на самостојни изложби, а групни, па, најверојатно може би има и околу 300. Затоа што сум присутен скоро на сите групни изложби кога изложуваат колегите од Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Така. Сигурно ваши дела се наоѓаат и во повеќе домови широм светот. Ги имаат луѓе, нели, влюбениците во уметноста. Исто така сте член од 1984 година на Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Од нив сте наградени, или се закитивте со една престижна награда, посветена на нашиот академик скулптор Боро Митричевски. Ја добивате наградата за танчерката на Дионис VII. Така? Да. Какво значење има оваа награда за вас? Па, во овој петдеценијски период на творење имам освоено 20-тина награди. Меѓу нив и наградата на Словена Боро Митричевски, која ми е посебно драга затоа што се бевме многу блиски со академикот Боро Митричевски, беше многу често присутен во моето ателје и јас во неговото сме воделе многу разговори, дискусии на тема уметност. И таа награда ми е меѓу посебно драгите награди. Така. Спомнавте дека не ви е таа единствена, дека имате доста и признанија и награди. Велите дека ја имате најубавата професија. Но дали таа најубава професија ви овозможи да имате убав живот, односно дали ви обезбеди екзистенција, дали екзистирате од уметност? Па секако да. Меѓутоа тука би го спомнал можеби не секогаш од ликовната уметност, меѓутоа од ликовниот занает јас цело време екзистирам затоа што сите овие години бев јас
имав статус на слободен уметник и цело време екзистирам од уметноста. Така. А каква е ситуацијата денеска? Може ли еден млад уметник да екзистира од уметност? Па мислам, се извинувам што ве прекинувам, со оглед на тоа, еве, вие сте нели член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија долго време. Последниве години некако како да почна некои проблеми нели во друштвото и со тоа што еве и на младите уметници колку им се дава шанса да се докажат и да екзистираат на некој начин. Па би требало да јас им препорачувам на младите уметници да се упорни на својот пат, да не подклекнуваат. Секако дека од почетокот има тешкоти, меѓутоа ако се сака тоа и ако се упорни на тој пат, успехот доаѓа, само со работа доаѓа успехот. А од вашето искуство сигурно имаме талентирани млади уметници, бидејќи сте нели во тој круг во друштвото на ликовни уметници, кои што на секако дека треба да им се даде шанса нели да се докажат како секако, талентирани. Да, имаме многу млади уметници кои се талентирани. Меѓутоа за една шанса треба се изборат самите. Да не чекаат некој да им даде нешто да им поклони. Треба упорно да се борат, малце по-цврсто да одат по тој пат. Така. Еве, 50 години творите, овдека се изложени околу 200 ваши дела, што е навистина голема бројка. Знаете ли колку дела, цртежи и слики имате направено до сега? Па, во едно интервју спомнав, можда сум како творец за Гинисовата книга на рекорди, затоа што може би само ликовни дела, може да има околу 500, меѓутоа, како дела изработени од мене, како портрети, цртежи, акварели, оние карикатури, кои се распространети во овие 50 години што се распространети низ целиот свет, може би има меѓу 30 и 50 јари. Така, имате ли некоја... Тоа е огромна бројка. Така, имате ли некоја умилена скулптура или цртеж? Или сите ми се драги? Да, сите ми се драги. Доека твори уметникот, доека твори со љубов и... Не можам да кажам дека некоја ми е посебно омилена. Него секоја ми е омилена. Така. Еве, денес одбележувате 5 децении нели од вашето творештво и кога веќе нели спомнуваме 50 години, тоа е долг период. А како вие гледате на тој период? Дали ви избина во еден миг, како да кажете? Па мислам дека така. Баш тоа ми помина во еден миг. Дури неверојатно кога поминаа тие 50 години. Само вака кој ќе се осврнам низ галеријата, кој ќе видам колку дела сум направил, тогаш ќе видам дека бил тој долг пат. Иначе, како мислам дека ми помина во еден миг. Толку... Затоа што порано се сеќавам кога се водел кај постари колеги на изложби, овакви изложби, 50 години, сум мислил дека тоа само некои старци го прават тоа. А еве веќе дојдов и ја во тој период да славам 50 години. А како уметник уште не се осеќам старец, уште се осеќам активен како на почеток. Така. Господине Димовски, еве, значи за крај би ме прашала, пошто оваа изложба ќе биде до 20 февруари. Што понатаму со делава? Бидејќи голема бројката, 200 дела, дали ќе ги изложите во некој друг македонски град, да ги видат наши, нели, граѓани од Македонија, кои што па, и во останатите, нели, македонски градови. Да, па ова изложба беше на почетокот, минатата година беше изложена во Кавадарци.
Домот на културата Кавадарци конкурираше во Министерството за култура. И таму беше предходно, каталогот таму е направен, меѓутоа со помалце број дела. Затоа што таму самиот простор не дозволуваше многу дела, затоа решив и да се направи истата изложба со сите дела во овој прекрасен простор. Така, а каде понатаму делава ќе бидат? Понатаму делата имам големо ателие, некои дела треба да ги вратам кај купците што ми ги купиле. Повеќето дела се во моето ателие, во мојата фамилија, распоредени кај семејството. Така. Господин Димански, ви благодарам. Мене ми беше голема чест и задоволство да разговарам со вас, голема уметничка душа за една убава тема уметноста. Знам дека и понатаму и вие самите кажавте дека и понатаму ќе работите и ќе творите, затоа што еднаш уметник, секогаш уметник, желбата за творење кај вас никогаш не згаснува. Па затоа ви посакувам многу успех, да не создадете уште многу убави дела и исто така ви посакувам да сте жив и здрав и секое добро. Од срце ви благодарам и се надевам дека еден ден во истиот простор или во некоја друга галерија ќе прославиме некој поголем мој јубилеј. Така, јас со срце ви посакувам. Благодарам. Почитувани гледачи, мене ми беше многу пријатен разговорот со господинот нашиот уметник, докажан уметник, господинот Ангел Димовски Чауш. Се надевам дека и вие пријатно се чувствувавте слушајки не нас, барем за миг, може би ви ги отргнавме тие тмурни мисли кои ги имате во секој невието, сивото секој невие. Ако е така, ви посакувам убава, пријатна вечер.